Основната цел на Рефлектор беше да го подобри македонското општество и јавната дискусија. Преку презентирање веродостојни и релевантни податоци во вид на инфографици, сакавме и се уште сакаме да ја кренеме јавната свест за одредени проблеми, да придонесеме кон градење култура на аргументирано изразување и критичко размислување, но и да ги натераме донесувачите на одлуки да посветат внимание на одредени прашања. Особено внимание посветуваме на прашања поврзани со маргинализираните групи. Се трудиме да не внесуваме лични коментари во содржините, туку да оставиме податоците сами да говорат. Содржината се комуницира на Facebook и Twitter, но често не преземаат и реобјавуваат и други страници и профили, онлайн и печатени медиуми и телевизии. Моментално сме околу 10 лица. На почетокот бевме повеќе, но некои се пасивизира и повлекоа, а други се приклучија подоцна. Лицата се истражувачки и истражувачи од разни научни области, обштествени активистки и активисти и графички дизајнерки и дизајнери. До сега не сме имале големи недоразбирања, несогласување и кави. Ова е тешко прашање, но веројатно највпечатливата позитивна поука од целото искуство со Рефлектор е тоа дека вакви групи и иницијативи можат да успеат и без пари, формални организации и желби за лична промоција. Единственото лошо искуство кое сме го имале досега е што при една содржина која беше за патните трошоци на пратениците, објавивме слика од погрешно лице кое имаше исто име и предиме како еден од пратениците. На лицето потоа и лично и јавно му се извинивме, ја повлековме спорната содржина и објавивме нова, со вистинската слика, но останува сеќавањето на таа грешка. Секогаш многу внимаваме кога ги подготвуваме содржините и се трудиме да објавуваме само добро проверени и кредибилни податоци, но ете, грешки се случуваат. Најважно е кога ќе се случи такво нешто, да се извиниш и да се обидеш да исправиш грешката. Останува дилемата, дали ќе дојдеше до ваква грешка ако пратеникот беше поактивен во собранието. Ама добро, тоа е друга тема. Продолжуваме по истиот пат. Како што ја почнавме страницава, така и продолжуваме. Спонтано, без стратегии, тактики и планови. Немаме намера да се регистрираме формално, немаме намера да бараме грантови. Продолжуваме да работиме пробоно, водени само од желбата да дадаме придонес ова парче земја да стане барем малку подобро место за живеење.